универзална сала. Концертна сала во Скопје. Проект на бугарските архитекти Станкови кои проектот го работат по урнек на Софискиот државен циркус, кој изгоре во пожар во 80-тите години на минатиот век. Во изградбата со значајна материјална, финансиска помош учествуваат повеќе од 35 земји од светот. Во периодот од 26 јули до 2 август 1965-та ги прима учесниците на втората средба на солидарноста. 7 настани се следени од околу 10.000 посетители. Во 1965-та, на самиот старт на својата работа, во универзалната сала се реализирани 9 настани со околу 13.300 посетители. Салата официјално пуштена е во употреба на 10. јануари 1966-та, како центар за организирање на приредби. Во неа се одржани преку 5.000 манифестации, со вкупна бројка на посетители од скоро 600.000 луѓе. Првата идеја на тековната реконструкција беше започната уште во времето на градоначалникот Христо Пенов и трае скоро 2 децении. Секој следен презентираше идеи и проекти за развој, се до кулминирањето пред 4 години кога се спомна опција и за нејзино рушење. На 9. април 2024 година, универзална сала изгорела во пожар. Ова универзална сала за приредби е подигната со помошта што на Скопје му ја упатија граѓаните, хуманитарните организации и владите на Афганистан, Австралија, Аргентина, Боливија, Бразилија, Гвинеја, Иран, Ирак, Индонезија, Израел, Јордан, Јемен, Јапонија, Камбоџа, Куба, Канада, Кипар, Либан, Либерија, Луксембург, Мали, Монголија, Мароко, Монако, Нигерија, Нов Зеланд, Пакистан, Судан, Сенегал, Сирија, Турција, Тунис, Уругвај, Цејлон, Чиле, како и странските туристи што на денот на катастрофата се најдоа во Југославија. Овој објект ќе остане како траен симбол на меѓународната човечка солидарност во обновата на Скопје по катастрофалниот земјотрес на 26. јули 1963 година. Оваа порака беше запишана на таблата која ќе ве пречека од страна уште при влегувањето во универзалната сала. Управен суд. Заради обезбедување судска заштита на правата и правните интереси на физичките и правните лица и заради обезбедување на законитоста, со управни спорови одлучува за законитоста на актите, на органите, на државната управа, владата, други државни органи, општините и градот Скопје, организации утврдени со закон и на правни и други лица со вршење на јавни овластувања, носители на јавни овластувања, кога решаваат за правата и обврските во поединечни управни работи, како и за актите донесени во прекршочна постапка. Управниот суд со седиште во Скопје, како еден од носителите на судската власт во судскиот систем на Република Македонија, кој судската власт ја врши на целата територија на Република Македонија, е основан согласно со Законот за судовите, Службен вестник на Република Македонија број 56-6. А со работа започнува на 5.12.2007 година, со превземање на нерешените предмети од управната област од Врховниот суд на Република Македонија. Вечно